Пријатели, Римјани, земјаци, почујте ме. Јас не дојдов Цезар да го фалам, туку да го погребам. Злото што луѓето го прават, живее и по нив, а доброто честопати им се заборава. Извини, имаш некој проблем? Не, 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 не. Како немаш проблем? Кашлаш додека зборам. Случајно поминав од овде, не знаев дека играте, тоест играш. Нели ме гледаш што правам тука, глумам. Не знам, извини. Ај, до кај бев? Злото што луѓето го прават, живее и по нив? Добро е, пратиш. Злото што луѓе... Пак зеваш, а? Ништо ми дојде да кивнам, брат, жими. Ај ти да играш представа, ја да ти кашлам. Ај ти ако не качи се, изглуми го. Па не го имам правено истиот у трета. Па ја у втора го правев. Која година дипломираше ти? 2013. Па ја 2010-та, дете. Управо си, постар си. А Брут е чесен човек. А Брут е чесен човек. Запирка, нели? Знаеш што? Ај молим те, напушти. Зашто? Молим те, напушти, има тука луѓе што сакаат да слушаат. А кој да слуша, брат, празен е паркот. Јас сум еден тука у Празен бил. Сега имаше 17 луѓе, минимум имаше тука. Гледаш тие таму? Мислиш на гавраните? Абе, не ми се прави многу паметен. Ти ги избрка. Е, може отида да купат нешто. Може групна посета, може војска да дојде. Те молам, извини. Треба тука простор да има. Си одам. Безобразен. Па од почеток треба. Пријатели, Која е најдобрата представа која што си играл во детски? Оливер Твист. Кој лик ти е омилен? Оливер Твист. Зошто небото е плаво? Заради езерото. Што има врска езерото со тоа? Езерото е под небото. Што те прави среќен? Среќата. Што те прави тажен? Тагата. Доколку не би бил актер, што би била твоја професија? Политичар. Зошто политичар? Зашто знам да лажам. Ако едно е два, а два е три, колку е четири? Повеќе. Што е тоа што те прави нервозен? Ништо не ме прави нервозен. Се сметаш ли за смирена личност? Не. Зошто? Зашто не сум смирена личност. Што му фали на Скопје? Јавен превоз, да го нема усие, многу работи му фалат. Што би променил во Скопје? Би го исчистил Скопје. Дали си помина добро во овие неколку секунди? Оу. И со стапе, види, ќе натепам. Дечки. Ајде одиме. Седи. Седи. Бојан Кирковски, Return Time, се гледаме наредна епизода.